Добро вечер. Централен дневник на К1 телевизија. Јас сум Катерина Нацева, а вие ги следите најновите информации од Велес и регионот. Уште само неколку часа до предизборното представување. На полнок настапува молк, завршува предизборната кампања. Со дневникот почнуваме веднаш по кратките најави. Останете со нас. Партиите и коалициите кои учествуваат на предвремените парламентарни избори денеска ја завршуваат изборната кампања. Започна дистрибуцијата на изборниот материјал. Во јануари повик за користење средства од ИПАР програмата. Од градот на Лозарството, лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски испрати порака. Плановите за земјоделството продолжуваат и понатаму. Како и досега, така и во наредниот период, земјоделието ќе биде примарна гранка на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН. И покрај студеното време во текот на предизборната кампања, не ги поколеба граѓаните во изминатите 20 дена да излезат и да пратат порака дека сакаат силна и единствена Македонија, без двојазичност низ цела територија и кантони, рече лидерот на ВМРО ДПМН и носител на листа во изборната единица 4 Никола Груевски. Само уште 2 дена и кризата ќе заврши, порача тој, и додаде дека институциите мора да делуваат одговорно и професионално. Поминаа 2,5 години, има уште 2 дена. Не дозволувајте да ви ја одзема државата и вашето право слободно да одлучувате по собствено убедување. Храбро, гордо и достоинствено. Сите заедно да се спротиставиме на сето ова што се случува. Се случуваат последни обиди на разни структури да променат нешто, да проблематизираат. Но мора сите одговорно и демократски да не дозволиме да успеат. Груевски порача да не се подлегнува на провокации, истакнувајќи дека тоа се последни обиди на еден систем во распад. Додаде дека никој не е поважен од граѓанинот, ниту поединци, ниту раководства на партии. 11 декември, недела, сите заедно да направиме да биде празник за демократијата, а вечерта да слави Македонија, порача Груевски. Гласот за ВМРО ДПМН е значи глас за развој на економијата, повисок животен стандард, вработување и инвестиции во здравството, субвенции за земјоделците, проекти за младите. Ова го изјави Илија Димовски, кандидатот за пратеник од коалицијата за подобра Македонија, потенцирајќи дека многу други проекти кои се предвидени во програмата реално се со цел подобар квалитетен живот на граѓаните во Македонија. Во Велес се гради, создава и инвестира, се отвараат фабрики и нови работни места, само кога ВМРО ДПМН е на власт. Ова го истакна Илија Димовски на последниот ден од изборната кампања. Тој уште еднаш ги презентираше приоритетните проекти, кои се дел од програмата Реално. Во фокусот на програмата Реално на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија се создавање услови на изградба на дополнителни нови фабрики, рестартирање на предходните пропаднати фабрики и креирање на најмалку 70.000 нови работни места. Ќе ги реализираме проектот за рестартирање на стопанските капацитети жртви на транзицијата со цел рестартирање на погоните и фабриките кои пропаднаа во периодот на транзицијата и преку тој проект ќе создадеме нови работни места. Гласот за ВМРО ДПМН значи развој на економијата, повисок животен стандард, вработување, инвестиции во здравството, субвенции за земјоделците, проекти за младите, поддршка на пензионерите и многу други проекти кои се предвидени во програмата, се со цел поквалитетен живот на граѓаните, потенцира Димовски. Остваривме средби со стопанствениците,
дуќанџиите, пензионерите, земјоделците, здравствените и просветните работници, спортистите, представниците на невладините организации, младите од нашиот град и разни останати групи на граѓани. Со граѓаните разговаравме конкретно, на конкретни и реални теми, за сето она што е од интерес за што побрз развој на градот. Големиот број идеи и предлози кои ние ги добиваме покажуваат дека граѓаните во ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија препознаваат партнер на кој можат да се подпрат и од кого може да очекуваат дека она што е ветено и реално е остварливо. Кон крајот на денот Димовски оствари средба со рибарите и ловџиите и со оваа целна група тој ја промовира изборната програма Реално, чии реализирани проекти за Македонија значат стабилност и напредок. На овие избори победници ќе бидат граѓаните. Тие со нивниот глас ќе одлучат кој треба да ги води, кој треба да ја води државата и да работи за подобра иднина на нив и нивните деца. Ова на денешната пресконференција го изјави председателката на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кавадарци, Горица Пеливанова Вилхем. Денеска на пресконференција председателката на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кавадарци Горица Пеливанова Вилхелм ги повика граѓаните да излезат и да гласаат на изборите во недела. На овие избори победници ќе бидат граѓаните, тие со нивниот глас ќе одлучат кој треба да ги води, кој треба да ја води државата и да работи за подобра иднина на нив и нивните деца, потенцираше Вилхелм. Излезете и гласајте. Гласајте за тој што носи инвестиции и отвара нови работни места, за тој што од Кавадарци направи град во кој покрај кавадарчани работат и граѓани од околните градови. Гласајте за тој што гради училишта, спортски сали, автопати и овозможува успешна бизнис клима во државата. Граѓаните на овие избори, продолжи Вилхелм, нема да дозволат ниту проширување на рамковниот договор, ниту ќе дозволат да се врати времето кога се затвараа фабрики, кога само во Кавадарци преку ноќ останаа без работа над 5000 граѓани. Вилхелм посочи дека граѓаните долго време чекале да се стави крај на двегодишната криза и дека времето за одговор е токму во недела на 11 декември. Представниците од политичката партија на ВМРО ДПМН од Неготино ги повикаа граѓаните во недела на 11 декември масовно да излезат и да гласаат за Македонија во каква што сакаат да живеат. На неколку часа пред изборниот молк, политичките представници на ВМРО ДПМН од Неготино ги повикаа граѓаните во недела да излезат и да гласаат за тоа во каква Македонија сакаат да живеат. Кандидатката за пратеник Павлинка Честојнова очекува граѓаните од Неготино да докажат дека се за многу проекти, нови инвестиции и нови работни места. Со граѓани, во недела на 11 декември, очекувам дека Неготино и сите населени места ќе покажат и докажат дека граѓаните се за проекти, нови инвестиции, нови работни места. Да се даде поддршка за сите проекти содржани во програмата Реално, повика и председателот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Неготино Пане Нацев. Со поддршка на ВМРО ДПМН ја поддржуваме и изградбата на новата градинка за деца, која исто така ќе овозможи нови вработувања. Ќе се отвори и долго очекуваната агрозона, која значи многу за земјоделието, ќе се подобрат и условите во здравствениот дом. Повик до граѓаните масовно да излезат и да гласаат за Коалицијата за подобра Македонија УПАТија и представниците на Унијата на млади сили и Унијата на жени од Неготино. Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Неготино во недела на 11 декември ве повикуваат достоинствено да го оствариме своето гласачко право, без инциденти, како што ни доликува на сите жени и на сите граѓани кои живеат во нашата општина. Ве повикува вас младите, како и сите останати граѓани на општина Неготино, во недела да излеземе на гласање, да го заокружиме бројот 1, со што ќе дадеме поддршка на ВМРО ДПМН, да ја реализира најобемната програма досега во која што се содржани бројни проекти офанати за младите како никогаш досега. Од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Неготино велат дека граѓаните ќе направат правилен избор за Македонија да оди напред. Гласот за малите партии и коалициите е глас за СДСМ и за изјавите на Зоран Заев за двојазичност и редефинирање на Македонија.
вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кој порача ВМРО ДПМН е едно и целта на овие коалиции е да се откине дел од гласачкото ткиво. Го имаат предзнакот на ВМРО, но секој глас даден за коалицијата ВМРО за Македонија и останатите помали коалиции е глас за Зоран Заев, вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Малите коалиции се создадени со една единствена цел – да откинат дел од гласачкото ткиво на ДПМН, со цел остварување на плановите за редефинирање на државата, кои надвор од Македонија ги промовира Заев, вели Груевски. За да го особнат ВМРО ДПМН, смислија и други работи. Смислија уште две помали коалиции од малечки партии, од кои што едната го носи презнакот ВМРО, за да го заважат народот и да се луѓето поделат, или малку дел да се подели. Сигурно нема да се поделат на половина, но барем малку да откинат од ткивото на ВМРО ДПМН, а со тоа да го зајагнат Заев и СДСМ. Драги пријатели, едно е ВМРО. Едно е ВМРО ДПМН и едно е ВМРО. Дека поддршката оди на страната на СДСМ, во изјава за медиумите потврди Јупчо Ѓоргиевски, еден од лидерите на коалицијата ВМРО за Македонија. Ние сме опозицијска партија, значи сакаме опозицијата да направи некаков резултат. Во таа смисла многу јасно кажавме дека првата шанса што ќе ја дадеме можеби на СДСМ. Ако се земат во предвид поранешните изјави на Ѓоргиевски, Ангелов и Бошковски по однос на решавање на спорот со името, тогаш се склопува мозаикот кој го дава одговорот зошто една десничарска коалиција ја дава поддршката на неголемиот опозицијски блок. Значи, јас апсолутно сметам дека Северна Македонија не е ништо страшно, не е ништо катастрофално, по ниедно прашање за Македонија, меѓутоа за жал очигледно тоа што го сметаме во Македонија сме малцинство. И додека едните и другите повикуваат на гласа за својата коалиција, експертите велат влогот е голем. Затоа секој граѓанин треба мудро да процени на која страна е иднината за стабилна Република Македонија. На синокешниот митинг во Струмица, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев рече дека Струмица стои позади него и благодарение на Струмица тој бара мандат од цела Македонија за во наредните 4 години да ја предводи државата. Барам од вас поддршка за секоја моја подадена рака во годините наназад. Со овие зборови лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и носител во изборната единица 4 Зоран Заев се обрати вчера вечер на митинг во неговата родна Струмица. Заев вели дека Струмица стои позади него и благодарение на Струмица барал мандат од Струмица и цела Македонија. Иднината и Македонија ви припаѓа вам. Имате две опции. Едната е да го фатите белото знаме и да се предадете и да продолжите по бродови и странски земји. И втората опција е да го зграбчите црвеното знаме и да се борите гордо овде во вашата земја, во Република Македонија. Барајќи ја поддршката од граѓаните, Заев потенцира дека тоа е поддршка за спроведување на нивната изборна програма насловена како план за живот во Македонија. Граѓаните на 11 декември ќе одлучат за кого ќе го дадат својот глас. Тие сами ќе одлучат за својот живот и иднината на своите потомци. Ова на денешната пресконференција го изјави кандидатот за пратеник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изборната единица 3 Панче Иванов. Во недела ќе се спроведат историски избори во Република Македонија. Граѓаните ќе одлучат за кого ќе го дадат својот глас. Ова денеска го порача Панче Иванов, кандидат за пратеник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата во изборната единица 3. Иванов истакна дека во наредниот период во државата ќе се зголеми социјалната помош. Пензионерите ќе добијат повисоки пензии, земјоделците повисоки субвенции, а граѓаните повисоки плати. Ако сте корисник на социјална помош и ако гласате за промени, ќе си ја задржите социјалната помош што ќе ви е загарантирана со закон и таа ќе расте. Така гласате за живот.
Ако сте пензионер и ако гласате за промени, вашата пензија ќе ја добивате редовно, како што ви следува по закон. Пензиите ќе растат, како што ќе растат платите на сите други граѓани. Така гласате за живот. Ако сте земјоделец и ако гласате за промени, вашите субвенции ќе ви бидат редовни, како што е загарантирано со закон. И ќе растат. Така гласате за живот. Граѓаните на 11 декември ќе одлучат за својот живот, за својата иднина. Тие ќе одлучат дали својот глас ќе го дадат за живот или режим во Република Македонија, истакна Иванов. Стоиме пред вас исправени и одлучни како и вие. Не дозволуваме никој да не лаже и да не плаши ниту нас, ниту нашите другари, граѓани, пријатели. Јасно и гласно порачуваме. Крај за обидите на Груевски и ВМРО ДПМН да шират лаги, стравови и притисоци врз граѓаните на Република Македонија. Граѓаните избираат меѓу живот и режим и ќе изберат живот. Изборот, почитувани граѓани, се врши преку тајно гласање. Изборниот глас на граѓаните е таен, тоа е уставно загарантирано право. Никој не знае за кого ќе гласате. Иванов ги повика граѓаните в недела да излезат и да го остварат своето демократско право, напоменувајќи дека на тој начин тие сами одлучуваат за еднината на своите деца, за еднината на своите внуци. Единаесети декември е голем ден за Македонија и за сите нејзини граѓани. 11 декември е денот кога на мирен и достоинствен начин ќе одлучат за иднината на Македонија. Ова го истакна кандидатот за пратеник од изборната единица 4 на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Бети Анкитев. Македонија ќе остане сплотена и унитарна. Македонија ќе биде просперитетна и слободна земја која еден ден ќе биде обединета со останатите народи во Европската унија. Ова го истакна кандидатот за пратеник од изборната единица 4 на СДСМ Бети Анкитев, посочувајќи дека изминатите денови воделе позитивна кампања и ги презентираа проектите и мерките од програмата План за живот во Македонија. Ви презентиравме дека имаме план за враќање на достоинството на лозарите, че има загарантиран откуп и интервентен фонд од државата како изголемување на субвенциите. За младите кои изминативе 10 години масовно се иселува од Македонија, предвидовме грантови од по 10.000 евра неповратна помош за започнување на собствен бизнис. Предвидовме отварање на стартап центри и давање бесплатни канцеларии. Ви ги презентиравме исто така и проектите поврзани со гаранцијата за младите по завршувањето на нивното школување. Недела е историски ден за Македонија, недела е референдум каде на една страна е криминалот и лагите, а на другата страна се сите граѓани на Македонија желни за слобода, правда и живот, потенцираше Китев. Че градиме автопатишта наместо споменици и панорамски тркала, че ја гасифицираме Македонија со цел граѓаните да плаќаат поевтина електрична енергија, че воведиме поправедни даноци и че ги помогнеме сиромашните, че воведиме бесплатно болничко лекување, че има реформи во образованието. Прво, че го укиниме екстерното и че го намалиме бројот на часовите. Не може дете од 10 години да има по 7 часови дневно. Многу важно за граѓаните, че ја вратиме ефтината тарифа на струјата, че ја укинеме радиодифузната такса и че воведиме 15% повраток од данокот на додадена вредност за секој граѓанин. 11 декември е голем ден за Македонија и за сите нејзини граѓани. 11 декември е денот кога на мирен и достоинствен начин ќе му кажеме збогум на режимот и ќе избереме живот, заврши Китев. Социјалдемократската младина на Македонија од Кавадарци на денешната пресконференција порача младите во недела на 11 декември масовно да излезат и да го дадат својот глас за политичката партија која според нив ќе даде позитивен придонес за Македонија. Младите се столбот и иднината на Македонија. Во програмата План за живот во Македонија за младите има предвидено голем број проекти. Рече денеска на пресконференција Петар Николов, секретар на Социјалдемократската младина на Македонија, повикувајќи ги кавадарчани да излезат во недела на гласање и поддршката да ја дадат за подобар живот во Македонија. Драги пријатели, во недела изборот не е помеѓу две политички партии или коалиции. Во недела е референдум, каде на едната страна со обвинетите за криминал
Излосторничко здружување, Никола Груевски и целиот врв на ДПМН, а од друга страна се сите слободоумни и праводолюбиви граѓани на Македонија, обединети позади Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата. Во програмата за младите има предвидено по 10.000 евра неповратни грантови за отворање сопствен бизнис, стартап центри низ градовите во Македонија, изградба на студентски домови и кампуси и друго. Николов вели, убеден сум дека младите ќе гласаат за слобода, за правда и за живот во Македонија. Од Горно Јаболчиште, општина Чашка, носителот на листата за пратеници од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Љупчо Николовски, порача дека планот за живот кој тие го промовирале е план за подобра иднина на Македонија. Љупчо Николовски, носител на листата за пратеници од изборната единица 3 од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, денеска изјави дека граѓаните внедела одлучно ќе застанат зад страната на животот. Презентирајќи ја изборната програма План за живот во Македонија, Николовски уште еднаш се осврна на проектите кои се наменети за земјоделците, потенцирајќи дека во наредниот период планирани се голем број мерки за земјоделците пред се за оризопроизводителите. Ако сте земјоделци, оризопроизводители, сакаме да ви порачаме дека ако гласате за промени, после 12 декември, откупот на оризот со новата влада, предводена од Коалицијата за живот и од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, откупот на оризот ќе биде од 25 денари по арпа и 50 денари бел ориз. Затоа во недела да се избориме за крупните промени во Македонија. Социјалната помош е загарантирана со закон и таа во иднина ќе расте, потенцираше Николовски. Во своето обраќање тој напомена дека предвидено е зголемување на пензиите и согласно трошоците за живот и растот на платите, тие ќе се зголемуваат 2 пати годишно. Гласањето во недела ќе биде тајно и зад параванот сте сами. Ова е уставно загарантирано право. Никој не може да знае за кого ќе гласате. Зад параванот и во пенкалата и никаде на друго место нема камери. Никој не може да го види вашиот глас. Затоа, почитувани граѓани, во недела на 11 декември, ова е енергија од оваа кампања, да ја претвориме во гласање за животот во Македонија, да ја претвориме во гласачките кутии и да го избереме планот за живот во Македонија. На последниот ден од изборната кампања, носителот на листата за пратеници Љупчо Николовски оствари средба со жителите од Горно Јаболчиште на територијата на општина Чашка, промовирајќи дел од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата План за живот во Македонија. Носителот на кандидатската листа во изборната единица 3 на коалицијата ВМРО за Македонија, Стојан Ангелов, на последниот ден од предизборната кампања за предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат во недела на 11 декември, го посети Велес. Тој за медиумите изјави дека очекуваат оваа коалиција да освои над 15 пратеници. Затоа ние како коалиција нудиме либерализација и ослободување на малиот бизнис и на ситните стопанственици од силните притисоци кои што ги прави оваа власт, од инспекциите преку кои што тие се контролираат. По нашето влегување во собранието се надеваме со повеќе од 15 пратеници, ќе допринесеме ситниот бизнис во Македонија повторно да биде ослободен од стегите на државата и самиот да функционира. Како коалиција ние се залагаме за организирање на референдум, се залагаме за организирање на попис веднаш после изборите, македонскиот јазик да мора да го знае секој македонски државјанин. Сме против двојазичност на цела територија на Република Македонија, против тоа силно ќе се бориме. Партиите и коалициите кои учествуваат на предвремените парламентарни избори денеска ја завршуваат изборната кампања со презентирање на нивната предизборна програма пред граѓаните.
Денеска партиите и коалициите кои учествуваат на предвремените парламентарни избори ја завршуваат изборната кампања. Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМНЕ, ќе одржи митинзи во Крушево и Прилеп, а Коалицијата за живот во Македонија ќе има митинг во Скопската општина Газибаба. Коалицијата за промени и правда, предводена од Демократскиот сојуз, ќе одржи митинг на плоштадот во Лептокарија, а Коалицијата ВМРО за Македонија ќе има средба со граѓани во општина Прилеп и митинг во Битола. Ноќеска на полноќ стапува на сила предизборниот молк, во кое време партиите немаат право на митинзи и агитации врз граѓаните. Утре ќе гласа диаспората, затворениците, лицата во домашен притвор, внатрешно раселените лица и болните и немоćни лица. Шестите поред предвремени парламентарни избори ќе се одржат во недела. Гласачките места треба да бидат отворени точно во 7 часот. Секое лице кое е запишано во избирачкиот список и поседува важечка лична карта или пасош има право на глас. За гласањето не се прифаќа друг документ. За прв пат на овие избори, изводите од избирачкиот список ќе содржат фотографии од гласачите. Оваа година одбележувањето на палецот ќе биде со безбоен спреј. Гласањето завршува во 19 часот. По усвоените записници дека нема никакви аномалии со печатениот материјал, под силно полициско обезбедување препладнево започна дистрибуцијата на изборниот материјал до општинските изборни комисии. Од Државната изборна комисија и битолската печатница Киро Дандарот ги демантираат написите во некои од порталите дека биле испечатени 80.000 гласачки ливчиња повеќе. За ваквата клевета тие велат дека ќе поднесат кривична пријава. Под силно полициско обезбедување предпладнево започна дистрибуцијата на изборниот материјал од печатницата Киро Дандар од Битола. На примопредавањето на избирачкиот материјал присуствуваа и членовите на Државната изборна комисија кои ги подпишаа записниците. Тие беа едногласни во оценката дека битолската печатница за околу една недела печатењето го заврши со висок квалитет и високи безбедносни стандарди. Односно од почетокот до крајот печатењето се одвиваше по 24 часовен надзор, зашто на представниците од Државната изборна комисија им беа предадени и дискетите. Сите членови на ДИК и менаџерскиот тим на печатницата Киро Дандаро ги демантираат гласините што деновиве се појавија на некои од порталите дека се испечатени 80.000 избирачки ливчиња повеќе од единствениот избирачки список со 1.784.416 гласачи. Од ДИК велат дека целокупната организациона и техничка контрола на предвремените парламентарни избори е под целосна нивна контрола. Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој во јануари 2017 година ќе објави јавен повик за доставување барања за користење финансиски средства од петата компонента на инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската Унија преку ИПАР програмата. Јавен повик за доставување барања за користење финансиски средства од петтата компонента на инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската Унија, ИПАР програмата за периодот 2014-2020 година ќе објави Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој во јануари идната година. Финансиските средства се наменети за инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства, инвестиции во материјални средства за преработка и маркетинг на земјоделските и рибните производи и диверзификација на фирмите и развој на бизниси. Целта е преку развој на човечкиот физички капитал да се подобри безбедноста на храната и способноста на земјоделско-прехранбениот сектор за справување со конкуренцијата на пазарот, како и за постепено усогласување на секторот со стандардите на Европската Унија, особено оние кои се однесуваат на хигиената и животната средина, а во насока на постигнување на рамномерен територијален развој на руралните средини. Огласот ќе трае најмалку 45 дена од денот на објавувањето на јавниот повик во дневните весници.
Земјоделците ќе имаат можност за пребивање на неплатените сметки и нема повеќе губење на субвенциите за неплатени долгови. Според податоците на Државниот завод за статистика, издадени се 291 одобрение за градење. Од вкупниот број на издадени одобренија, 187 се наменети за објекти од висока градба, а 36 за објекти од ниска градба, додека пак 68 одобренија за објекти за реконструкција. Вести од Македонија. Нема веќе губење на субвенциите за неплатени долгови. Земјоделците имаат можност за пребивање на неплатените сметки. Доколку должат за закуп, пашарина или водарина, парите можат со нивна согласност во соодветниот износ да се наплатат од субвенциите. Секој барател ќе треба да поднесе изјава заверена на нотар во рок од 20 дена од денот на известувањето од страна на платежната агенција за неплатените долгови. Во случај кога барателот нема да ја достави согласноста, одобрената субвенција нема да се исплаќа, доколку износот на финансиска подршка на корисникот не е доволна за намирување на сите обврски. Наплатата ќе се врши по редослед и тоа прво за закуп, потоа за јапонската помош, за водарина и пасишта. Во октомври годинава се издадени вкупно 291 одобрение за градење, што е за 10,7% помалку во споредба со истиот месец од претходната година. Со нив е предвидена изградба на 675 станови со вкупна корисна површина од 52.163 метри квадратни. Податоците на Државниот завод за статистика велат дека предвидената вредност на објектите за кои издадено одобрение за градба изнесува 2,824 милиарди динари, што е за 44,1% помалку во однос на истиот месец од претходната година. Од вкупниот број на издадени одобренија за градење, 187 или 64,3% се наменети за објекти од високо градба, 36, поточно 12,4% за објекти од ниско градба и 68, односно 23,3% за објекти за реконструкција. Од вкупно 291 објект на 193, поточно 66,3%, како инвеститори се јавуваат физички лица, а на 98, поточно 33,7%, инвеститори се деловни субјекти. Околу 535 милиони деца низ светот живеат во зони што се зафатени од конфликти или природни катастрофи, информира Детскиот фонд на Обединетите нации УНИЦЕФ. Штрајкот на пристанишните работници во Грција ќе продолжи до недела наутро. Вести од светот. Детскиот фонд на Обединетите нации УНИЦЕФ информира дека околу 535 милиони деца низ светот, или секое четврто дете, живее во зони што се зафатени од конфликти или природни катастрофи. Се предупредува дека овие деца честопати немаат пристап до медицинска нега, образование, храна или заштита и поради тоа се поранливи од болести и насилства. Над 390 милиони деца зафатени со вакви критични околности живеат во субсахарска Африка, а приближно 65 милиони се изложени на кризите на Блискиот Исток. Новите податоци се објавени во предвечерието на 70 годишнината од формирањето на УНИЦЕФ, настан што ќе се одбележи в недела. Се до недела наутро заради продолжениот штрајк на пристанишните работници ќе стојат ферибротите и товарните бродови во пристаништата во Грција. Тие од минатата недела протестираат против барањето на кредиторите на земјата за зголемување на даночното оптоварување во поморскиот транспорт, јавуваат грчките медиуми. Заради штрајкот, меѓутоа, веќе се чувствува недостиг од храна и медикаменти на грчките острови, поради што лицата кои се ангажирани во овие сектори инсистираат на прекин на протестите. Фармерите исто така се незадоволни и се закануваат да го тужат синдикатот на морнарите, бидејќи нивното земјоделско производство стои по пристаништата и не може да биде транспортирано.
Во полуфиналето од Купот на Македонија ќе играат Вардар и Шкендија, одлучи денешната ждрепка во Фудбалската федерација на Македонија. Пелистер пак ќе се соочи со тимот на Брегалница во втората полуфинална пресметка. Првите надпревари ќе се играат на 1 март идната година, а Вардар ќе биде домаќин, додека реваншот се игра на 19 април во Тетово. Во продолжение останатите информации од спортот. Градскиот одбојкарски клуб Борец во рамките на 6-тото коло од државната лига ја совлада екипата на одбојкарскиот клуб УГД Студент со 13:0 во сетови. Надпреварот се одигра вчера во спортската сала на училиштето Блаже Коневски. Тренерот Петра Жабев вели дека победата била очекувана. Имаме вториот дел обврска со една добра ждрепка во купот, во четвртфиналето да поминеме да дојдеме до Final Four во купот, односно во полуфиналните надпревари и да задржиме оваа позиција до крајот на првенството, односно да бидеме во плейофот, каде што и целта за оваа година, односно сезоната да завршиме меѓу првите 4 да играме во разигрувањето за шампионска титула на Македонија. Со реализираната победа, целта е исполнета за оваа полусезона, истакна Сашко Ивковик. Одиме со амбиции барем полуфинале, финале да играме куп или во лигата. Меѓутоа здравје од следната сезона се надевам и условите да ги се подобрат. Една благодарност до велешката публика што не поддржа и во овие услови, па може да се каже минус дека е во сала моментално. Следниот надпревар градскиот одбојкарски клуб Борец ќе го игра на гостински терен утре против Пропиштип. Денешниот ден го завршивме со стабилно сончево време и температури до 14 степен. Метеоролозите најавуваат слично време и во текот на викендот. Утринските температури ќе се движат од -11 до -3, а дневната од 6 до 10 степени. Од понеделник има зголемување на облачноста и опаѓање на дневната температура. Во продолжение графичкиот приказ за општините од Вардарскиот регион. Ова беше последната информација во ова издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно!